Во студиото е Лука Павичевиќ, председател на Сојузот на средношколци. Лука, добро утро, добре дојде во студиото на Телма. Добро утро, ве благодарам за поканата. Би сакал на почеток да се надоврземе на претходната тема за впечаток вака на еден млад човек од Македонија. Дали во Македонија има премногу казина, обложувалници на секој чекор и дали многу средношколци се навлечени на обложување и коцка? За средношколците дали ги посетуваат овие објекти не знам, меѓутоа јас живеам во Скопје и не е јавна тајна, мислам, не е ништо страшно да се убеди тоа. Кога човек е прошета по Партизанска, едноставно се гледа дека буквално на секој јагол има некаква обложувалница, кладилница, казино, продавници за брзи кредити, исто така, кои што гледаме дека создаваат одредени проблеми. Во главно ги знаеме тие несрекни приказни за луѓе кои што, не знам, целиот свој имот или примања ги изгубиле во вакви игри. Знаеме поретко за некој што добил на, нели, на лото па се усрекил. Во секој случај, тоа што за мене лично недостасува од формалниот образовен систем по односно ова прашање е финансиското образование, односно финансиската писменост, бидејќи на некој начин со тоа што само средното образование е задолжително, како ќе наполнат 18 години, ние очекуваме нашата младина, нашите малолетни кои што тогаш нели стануваат полнолетни лица, да бидат активни граѓани, да се запишуваат на факултет, можеби некои да работат и слично, што со самото тоа се подразбира и самостално да управуваат со своите финанси. Ако не им даде формалниот образовен систем со одветна едукација за како тоа да го сторат, односно да се негува финансиската писменост како клучна компетенција, тогаш го имаме овој проблем каде што голем дел од младите луѓе, меѓутоа и од повозрастните, мислат дека можат многу лесно да се збогатат, не преку напорна работа или преку инвестирање или преку некакви деловни стратегии, туку преку обложување или игри на среќа. Добро, да се вратиме на темата поради која сте тука утрово. Онлайн настава како можност да се пропушти она што, да се надомести она што е пропуштено. Министерството за образование тоа го сугерираше деновиве. Црна Гора, например, премина кон онлайн настава уште пред нова година, не можејќи да се соочи со секојдневниот наплив на лажни дојави за поставени бомби, за да не се пропушта настава, тргнаа црногорците преку онлайн настава. Што мислите вие, каков е пулсот на средношколците во Македонија? Дали тоа е добро решение? Видете, да го поврзем во овој со претходниот одговор. Нели кажавме дека системот и пред пандемијата не ги давал соодветните вештини за финансиското образование, односно не препознава некои клучни компетенции кои што се потребни во ова време денешно во самиот систем пред пандемијата, а априори сето тоа што се случи, имаше истражување од ПИСА, кој што покажа всушност дека иако 13 години наставни се задолжителни во Македонија, ефективно се добиваат околу 11, значи се губат 2 години поради неефективността на самиот систем и неефективното предавање и пренесување на знаењето. Гледаме дека во овие изминати 4 години многу чуда го задесија образовниот систем, многу квантитативни истражувања по нивните ефекти немаме, меѓутоа лесно може да се согледа ако претходно сме имали образование кое било неквалитетно според светските стандарди, можеме да замислиме сега по пандемијата, по продолжувањето на зимскиот распуст, ова два пати се случи, по штрајкот на професорите кој што траеше 15 работни дена и сега оваа учебна година со дојавите на бомби, можеме чисто да шпекулираме точно колку наставен материјал е изгубен и колку всушност ќе ни треба да го вратиме образованието на тоа што било, кое што повторувам, повторно било нешто стагнирачко во однос на светските стандарди. Од ова можам да заклучам дека вие како Сојуз на средношколци сте против онлайн настава како замена за редовната настава поради тоа што е неможно да се одржува во нормален тек. Клучниот збор тука е како замена. Бидејќи ние сме и принципиално против онлайн наставата, особено кога беше пандемијата, ние бевме единствената организација заедно со УНИЦЕФ кој што сериозно го сватија образовниот процес како еден општествен приоритет, кој во време на криза не смееме да го заборавиме и да го оставиме на непостоечка онлайн настава како што се случи првите 3 месеци од пандемијата. Така и сега, ние се уште се држиме до тој став, бидејќи искуството ни вели, кога имаше онлайн настава,
истата беше неефективна, непрактична. Некои професори и училишта, рака на срце, навистина беа посветени и организира онлайн настава за своите ученици, меѓутоа голем дел од училиштата не организираа соодветна онлайн настава. А веќе не ни зборуваме за моментот на финансиската, на социјалната нееднаквост во оваа држава и дали секое семејство има доволно средства првен за опрема, подоцна за пристап до интернет и електрична енергија, за да можат учениците непречено да следат оваа настава. Искрен да бидам, не знаев и дека во Црна Гора се вовела онлайн настава. Често ја слушаме руската војна во Украина како една од причините за воведување, за дравите со бомби, апропо тоа, воведувањето на онлайн настава, меѓутоа ако генерализираме работите од таа слика, согледуваме дека сушно само три држави вовеле онлайн настава како резултат на инвазијата. Црна Гора, сега Македонија и самата Украина. А не гледам како сме ние толку многу афектирани од таа војна за да мора да се оди онлайн. Сакам да кажам, ако украинската држава била доволно сериозна во момент кога незиното постоење било доведено во прашање, кога има непријателска армија што ја нападја низ долж незината источна граница, верувам и дека македонската држава треба да биде доволно сериозна и како членка на НАТО, и како председавачка на ОБСЕ во овој момент, Организацијата за безбедност и соработка во Европа, да го искористеше првото полугодие, зимскиот распуст и овие неколку недели од вториот распуст, првен да ги најде и лоцира сторителите, особено ако тие се тука, ако се нели домашни сторители, ако не се некаде од странство, истите соодветно да ги санкционира за да превенира дополнителни дојави на бомби. Кога тоа е неможно, гледаме дека нашите власти се неспособни, некадарни тоа да го сторат и да ги спречат лажните дојави. Кое е решението за средното образование? Како матурантите да ги подготвиме да бидат утре конкурентни на факултетите и на универзитетите, не само во Македонија? Како оние што прв пат доаѓаат во средно училиште да ја сватат тежината на средното образование и да го добијат потребниот квалитет? Долгорочното решение е сите колективно, не само властите, целокупното општество, да го сватиме образованието како приоритет и да го ставиме на местото кое што тоа го заслужува во нашата ранглиста на прашања и на приоритети, бидејќи образовниот процес ги дефинира сите понатамошни процеси, кога тие ученици, тие млади луѓе, тие деца кои што сега се едуцираат, ќе станат возрасни луѓе и нормално ќе бидат нели застапени и активни во секоја општествена пора и сфера. Краткорочното решение може би ќе беше добро доколку се размислуваше за начин каде што полицијата соодветно ќе ги обезбеди средните училишта и ќе провери дали има дојава на бомба, за да може наставата предвидена во второто полугодие да се одвива во самите училишта, а тоа што беше изгубено во првото полугодие да биде дополнувано со онлайн настава, бидејќи ќе кажам, од посетата на председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен, тогаш беше првиот ден со дојавите за бомби, до 31 декември, кога заврши првото полугодие, беа вкупно афектирани 10 недели од овие дојави со бомби. Што значи афектирани? Пропуштени 10 недели или... Во тие 10 недели имало дојави со бомби. Дали сте пресметале како сојуз на средношколци колку часови се пропуштени? Е, да. Сега, проблемот е што во различни денови имавме дојави во различни училишта и имавме дојави во различни градови. Така што ако се извлече некоја аритметичка средина, ако се добие некој просек, нели нема да биде меродавен. Меѓутоа, во најлошата ситуација, во едно училиште имало дури по 3 дојави за бомби во текот на една работна недела, која што нели има 5 дена. Го земам за пример македонскиот јазик, тоа е албанскиот, тоа е турскиот јазик како мајчин јазик, бидејќи тие се застапени на државната матура, тие се застапени со 4 часа неделно фон на часови. Доколку се случило во еден клас, токму во тие 3 дена кога имало кога биле предвидени часови по македонски да има дојави за бомби, тоа значи дека во овие 10 недели 30 од 40 наставни часа биле изгубени како резултат на дојавата со бомба. Бидејќи во главно дојавите доаѓаат за време на вториот или послен вториот наставен час, ако биле планирани 6 или 7 часа во текот на
тој работа не значи дека се губат 4 или 5. Прво, невозможно е полицијата да ги обезбедува сите средни училишта во земја, бидејќи немаме толку полиција. Втори, на што би изгледала таа настава вие во училиште внатре, а околу полиција? Не, под обезбедување секако не мислев да има полициска гарда која што ќе го чува училиштето, туку ефективна и брза проверка дали има доева за бомба и наоѓање на сторителите. Така, превентативна заштита. Ефективната проверка се случува и сега. Полицијата излегува веднаш по примената доева, меѓутоа ете не може да открие од каде доаѓа изворот. И затоа прашав, со оглед на ова што го кажавте, и самиот, по две години пандемиска учебна година, онлайн настава и голем пропуст во образовниот процес на многу деца, на голем број генерации, сега повторно доаѓаме уште една пропуштена или промашена година учебна, кога станува збор поради лажните дојави за бомби. Меѓутоа, видете, и со воведувањето на онлайн настава, повторно ќе биде крпење на дупката, а не нејзино правилно санирање, еве да искористам една алегорија за нашите патишта и асфалтот, бидејќи, што се случува? Материјалот кој што е изгубен во првото полугодие нема да може да се надополни со онлайн наставата ако бомбите, односно веќе знаеме дека доаѓаите со бомби продолжуваат и во второто полугодие. Значи ние заменуваме само еден фрагмент, заменуваме нешто парцијално што било изгубено, а тоа што било губено од октомври до декември не го ни гледаме и не ни наоѓаме начин како истото да биде надополнето. А знаеме дека наставната програма е важна и веројатно таа тема била доволно релевантна за да биде вклучена во државниот курикулум. Интересен податок исто така околу тоа што се случува при евакуација на училиштето и проверката за доаѓаите со бомби, знаете дека има кафулиња во рамките на самите училишни дворови. Такви се примерите на гимназијата Јосип Броз Тито, таков е и примерот во училиштето Ѓорги Димитров. Училиштата се евакуираат, а кафулињата што се во самиот двор на училиштето, не баре сред училиштето, продолжуваат да работат. Е сега, не дај Боже, ако експлодира некаква бомба во самото училиште, зарем кафулето, кафичот нема да биде афектиран од самото тоа. Требаше можеби да се размисли за начин кога ќе трае оваа евакуација, министерството да обезбеди некакво фокално место каде што учениците би чекале да заврши самата проверка, па понатаму да се враќаат на часови. Бидејќи еве знаеме, според информациите, повеќето средни училишта во град Скопје под дајавите со бомби се префрлија деновиве на онлайн настава, меѓутоа конкретно во училиштето Ѓорги Димитров час 60 минути трае самата проверка за бомби, послем тоа учениците се враќаат на часови во самите училници. Затоа велам, има модалитети, најпрво треба да се најдат сторителите, сериозно да се сфати овој проблем, бидејќи е безбедносен проблем за целата држава и прави дисрупција, анксиозност и стрес за огромен дел од популацијата, учениците, професорите, родителите, техничкиот персонал кој што е вработен во овие училишта. Откако ова ќе се случи, можеше да се размислува за онлайн настава, меѓутоа како суплемент на тоа што беше изгубено во првото полугодие од оваа учебна година. А за тоа што беше изгубено со продолжувањето на распустите, со штрајковите и со пандемијата, не зборувам. Да, во секој случај жално е што наместо да зборуваме за унапредување на наставата и промена на застарените образовни модели, ние зборуваме за како да се надомести уште една пропуштена година. Павичевиќ, благодарам многу за гостувањето во утринската на Телма. Благодарам.